Ministerot za odbrana i zamenik ministerot za odbrana se so različni stavovi za to da li ima dovoljno pari so rebalansot na budžetot za odbranata. Ministerot Zoran Јолевски tvrdi deka vo kasata na ministerstvo to ima dovoljno pari za podmirovanje na site dospejanje obvrski. Veli site vojnici navremeno gi dobile platite zaključno so april. Во Министерството за одбрана има доволно средства за плати за војниците. Војската добива редовно плата, плюс тоа заради зголемиот ангажман на границата, ние им ја зголемивме и дневницата што добиваат кога се ангажирани на границата, им направивме дополнителна поддршка во смисла на реновирање на одредени објекти на јужната граница. Сите војници ги имаат примерно сите дневници заклучно со април и почетокот на мај. Но со ова не се согласува целосно заменик министерот за одбрана Беким Максути. Тој вели дека дел од причината за лошите услови во некои касарни е немањето доволно средства во министерството, делумно како резултат на ребалансот на буџетот на државата. Ја, не можам да ги кажам че не би рекол дека целата вина е кај ребалансот, поради тоа што спомна и министерот дека со овој ребаланс на буџетот, ние ги имаме остварено сите наши должности. Сигурно дека дополнителен проблем е ангажирањето на голем дел од војниците на јужната граница, што секако дека има влијание. Од денеска Министерството за одбрана нареди делумно во некои касарни да нема превоз, а во текот на другите месеци сосема да се укине, истакна председателот на Независниот синдикат на професионални војници Аднан Алитов. Тој вели дека од април немаат добиено пари за патните трошоци и за дневниците и реагира за лошите услови за работа во касарните. Во армијата на Република Македонија дневниците не се плаќаат редовно. Имено, последни дневници што се исплатени и патни трошоци во армијата се за март. Тоа што излезе Министерството и кажа дека исплатени се за април, се чиста невистина. Ако не се исплатени патните трошоци за април, што можеме ние да очекуваме со овој сега нов метод што е направен за превоз на прибадниците на армијата? Инаку со новиот ребаланс на буџетот на Македонија, усвоен во април оваа година, на Министерството за одбрана му се намалени средствата за 2,1 милиони евра. Ова се случува континуирано во последните неколку години. Преку бројки, кратењето изгледа вака. Ако во 2008-та за одбрана државата издвојувала 127 милиони евра, оваа година одвојува скоро 92 милиони евра.